Почитувани, добар ден. Денеска полициски службеници од СВР Скопје во центарот на Скопје приведоа две лица измамници од Благоевград, Република Бугарија, кои што со измама се обиделе да изнудат 20.000 евра од 65-годишна жена од Скопје. Имено, еден од измамниците вчера и се јавил на жената и ја излажал дека наводно нејзината ќерка предизвикала сообраќајна несреќа во која настрадало дете и доколку сака да се спаси од затвор, требало да му даде 20.000 евра. Жената му одговорила дека има само 7500 евра дома, пошто се договориле тие пари да му ги предаде, а остатокот во текот на наредниот ден. Денеска околу 7 часот измамникот повторно и се јавил и го побарал остатокот од парите, пошто жената го пријавува настанот во полициската станица Аеродром. Веднаш по добиената пријава, преземени се соодветни мерки и активности и дадени и се упатства на жената како да постапува со цел да ги приведеме сторителите, односно да го расчистиме случајот. На подрачјето на центар, откако жената му ги предала парите на лицето, тоа е лишено од слобода, а веднаш е приведено и друго женско лице кое што чекало во ресторан во близина на настанот. Во полициска станица извршен е службен разговор и лицето го признало делото. Апелираме до граѓаните да не наседнуваат на вакви измами и веднаш, доколку добијат ваков повик, веднаш да ја известат најблиската полициска станица за санкционирање на сторителите.